бре, аман бре, темјано, аман бре, запри се малко бре, досада си како болва. Што ти е цело време сал се превртуваш? Те налево, те надесно, те натаму, те навом. Е, шо ти е са, кажи ми? Гледаш дека сон не ме фаќа? Гладна сум, ми се јаде. Ако ти се јаде, оди во друга расова, има леп. Е, не ќе ми леп. Кисело ми се јаде. Туршија ми се јаде. А са ми студи да слегувам долу во визба, да земам. И страф ми е. Да не ми излезе некој вампир да ме исплаши, некар сте ми денови се, не дај Боже. Е, дай баш да те најде тој вампирот, та да се рајате само от тебе. Тебе да те најде. Не дай Боже. Недо! Недо, Керко, брзо дојди! Недо! Еве су, мајко, што е? Што се случило? Спиеше? Те разбудив? Прости. Ами знаеш, стара жена, како трудна жена. Ја знам дека тебе нема да ти биде тешко да слезеш долу до визба да ми донесеш туршија. Знаеш, мене ми студи, ми е страв да не настинам. Ај, ми е страв да не ми излезе некој вампир да не ме исплаши, не дај Боже. Ако ти види вампир од тебе, тој ќе се исплаши од тебе, така да знаеш. Ајде, ќе слезаме. Доста ти. Повели, мајко. Толку сакам. Оди се да измиеш чинијата. Сега ова време? Не. Кој ќе долетат ласновичките. Се накрка. Сега убаво да се спиеш. Ајде. Ајде. Ништо не те биду да куќава ни ја запусти. Цело утро бришам. Нозеве ми трнат веќе. Цело утро ту се претрга. Ако треба и цел ден ќе бришеш. На место на мискојна да ми мириса куќава. Очи штипат. Што е, Орио? Што е, ова чисто го викаш? Деморе, мајко, само што избришав. Ти како намерно да влезе со сечевле. Мачките драпнале, не сум те родила мајка да ме викаш? И не прокопсана. Водата ми е се, ама лошиот јазик, не? Знао, гостинот и рибата по третиот ден почнуваат да мирисаат. Оне замина твоја напечалба, те остави овдека како најголема растори кучиница. А ни вели, душа убава си имала. А бре, душата на врв легла не извади, бре. Што сум ви сгрешила, татко? Ако не вичинам да си се вратам. Ајде, бре, како можеш на такви работи да помислиш, бре? Јадеш, пиеш тука без пари, бре. Младоста си ја чуваш за на стари години. Земи, ајде во метла и мети. Мети оти, куќа се познава по дворот, така да знаеш.
20. Гледаш, парите се во тебе. И заровите те сакаат. Дай ми ги. Нако, братче, а да вземеш нещо по-паметно да правиш? Цел ден овде, онде го фрлаш зарот. Како ли ти с досади? Тоа е моја работа, дай ми ги. Година дена помина како не да ја дадов. Како постар брат, редно е да појдам на гости, да видам како е. Абер не стасал, може Вуйковци сме станале. Е, ти играм со внучето Миджи татар. Е, вака. Еден, два, 13, три, 4, четири... Престани, магарени, заедно. Пазарот не можеш да го броиш, а Миджи татара можеш. Фатена, непрокопсаница. Добар ден, сватови! Сакате ли гости? Бате! Како не сме сакале, како не. Ајде, свату, повели, седни. Здраво, живо, свате. Бујрум, бујрум, бујрум. Здраво, сваке. Седни, сват, Цветко, од долг пат си трнал, одмори душа. Сполај ти. Бате, убаво што дојде. Ај, снао сега, солзите за после остави и донеси се. Кафе, сладко, вода, ова е куќа домакинска. Бате, ке се напиеш кафе? Ама, ајде, стани, не прашувај, оди, донеси, ајде. Како врви сега живеачката сваке? Сестра ми, помага ли? Послушна ли е? Зетот, каде е? Остај сега зетот. Другото е важно. Да не грешам душа, ама е, нит се води, ни се тера. За работа да не и речеш. Бидува ли јас на овие години, при сна, в куки, јас мети, јас меси, јас пери, јас ли да одам на вода како млада невеста? Осте таа работа, сватче. Кога ќе отвори една уста, како пештера, саде змии излегуваат. Не. Повели, бате, кафето за част ке биде. Здравје и ум Господа ви даде. Така е, бате, на тие што немаат. Ај, снао сега ти да си го допиеш кафенцето. Еве, држи де. Кирка да ни беше, немаше толку да ја сакаме. Снао, де остави го кафето? И влези дома напреј вечера, може би гостинот е гладен. Епа, свате, бујрум, повели, седни на трпезава. Сполај ти. Еве, снаата ќе замеси нешто. Епа, Снао, ајде, покажи се. Прв пат твојот брат ни влегува в куки, па да го пречекаме. Ајде, ќе замесиш една погача и ќе чекаш убаво да стаса голема да биде. И баница мило истегни. Те, не треба толку. Што дал Господ тоа? Дебре, сватче, дебре, мајката, па прв пат ни влегуваш в куќа. Снао, да земеш кокошка да заколеш, манчето да биде помрсна. Арно. Огънът и така е разгорен, бързо ќе биде. Е, така. На какви добри луѓе имала късмет сестра ми да падне. Саде, ако има ум да се носи Арно Солив. Да помогна. Оди, да оди. Много се сакаат. А, но, е, браво. Чекайте малко, бати се вам. Немој да го слуша стариот што ти зборува, се мешава женски работи. Какви кокошки, какви бакрачи. И не сме мнозината да правиш голема погача. Брат, ти е наш човек, немаме теклив за него.
ќе направиш само едно малечко зелниче. Не разбра? Добро, мајко. Како ќе кажеш, така ќе правам. Машки те драпнале. Не сум те родила, та мајка да ме викаш. Ара. Што е обресна, обре? Каква вечера е обресна, обре? Што ти порачаме, а ти што донесе, а? Што донесе? Што донесе, бре? Вака ќе го пречекаме, брата ти, с оваква вечера! Гиди ваква, гиди таква, гиди никаквица една. Виде, сватче! Виде ли каква е сестра ти? Поглед, а? Виде! Еј, а бре, од збор да не се разбира, од ништо да не се разбира. Учи, карај, уста ти зборува, капа ти слуша. Од збор не се разбира. Недо, ајде појди си ми се доле стави им на говедата да кастат нешто. И ти ја се душа. Па после дојди и ти да вечерш, ајде. Дај ми една чинија за мене, стрезо. Ајде, ајде. Ти сваче побрзо, видите ми стеко, ајде. Полека, Жешко, така се си ти од вас. Чек, чек, ти од кој јас ке си? Од тука, така. А за санчето после ќе оставим. Чекай малце. Па, потвати го тоа, ете, пази да си изгориш. Жешко му си изгорал. Ете, така. Чекай ти, тука јас. Ама се ме кркав, бе. Убо. А, така, Снао. Седни да каснеш. Ама нема веќе што. Нека, не сум гладна јас. Е, што е ти? Покана чекаш да ги собереш чиниите? Гостините горе, оди веднаш да постелиш, може сака да си легне. Господ да чу. Е, Цветко, брате, брате. Дојде да видиш како су. А маките на сестрате нема да ги видиш. От вчера зала густа немам ставено. Погледнам луѓето во очи. Мајка лесна да ја земјата, вака ли тучеш? Ама, бате. Не, мама, молчи. Какви добри луѓе си погодила. Абе, ти си била одни една вера. Ма, ништо не знаеш. Што не знам? Имам очи и гледам. Ете, како што се расправаш со мене, така и со нив се расправаш. Ајде, затни си ја муцката. Ах, сестро, шупливата јаболка сама паѓа од гранката. Слушаш ли? Тебе ти зборува. Што ѓавол ми влезе под капа, што отидов? Некако шубе ми е. Има скришна работа тука. Утре јас ќе одам кај сестра ни на гости. Само што се вратив, што ќе речат луѓето, срамота е. А и ти, како ќе стасаш до таму? Господ ми дал нозе. Вели што ти нашла арни луѓе, ама биле стари и таа не ги слуша и не знае како да живее со нив. Ќе одам јас да видам и да разберам што е работата. Абре, будалиште, што ќе разбереш поарно од мене? Јас бев, не разбрав, па ти ќе разбереш.
видов, оти си од кабаете во неа. Ке одам да видам со своји очи во кого е кабајатот. Сестра ни не е таква каква што ми ја прикажуваш. Знам дека таа не е крива. Зарем не ја познаваш? Басма со две лица. Речам, ама ќе речам знао. Еве, брат ти првпат влегува кај нас куќа што се вели. Не можеме да го пречекаме така на празна трпеза. Да појдеш ти да сготвиш нешто. Така, ако треба ние лепи сол ќе јадеме, ама ти сега ќе направиш една погача, убаво ќе ја стасаш да биде голема. И ќе истегнеш и една баница. Нема потреба, што дал Господ тоа ќе јадеме. А, не сватче, прв пат в куќа ми влегуваш, не може тоа така. Невесто, ти да земеш коковче да заколеш. Каде свати? Не оставам сама да меси, а џамија е, ќе одам да ѝ поможам. Стави малку вода. Добро. Ке ставам уште малку од брашната. Море цело ќе го ставам. Голема да биде баницата. Бате, многу ми израдува што дојде. Дојде те бакне дада. Муа! Убаво си изготвила снао. Невесто, време е да се нарани стоката. Ете, сваче јас, како да речам, немам таква душа јас да јадам, а стоката да ми гладува. Ајде, снао, како што е редо таа детот, прво нарани ја стоката, потоа дојди и ти со нас да ручаш. Види, свате. Еднаш во векот јас доаѓам. Доаѓам да ја видам и да поседам со сестра ми како со сестра. Многу ми е мила, знаеш, и сакам тука да седи до мене. Таа секој ден ја рани стоката. Ајде денес вие тоа да го сторите, а? Таа нека поседи тука со мене. Ами... Еви да... Како... Да одиме, да одиме. Да не мрдиш, ајде. Девинја. Стави си, најави се. Кој има в душа, има и в душа. Дели бесрамничка, око не и трепне што останавме гладни. Да се немало почи спрема свекор и свекрва. Ај, полека остај нешто за мене. Абе, знаеш како ми свират тревата? Ми свират крвра, крвра ми прават. А знаеш, че останаме гладни, бре. Абе, секој месење како торба тресење сме, разбираш ти? Остај го тоа за мене, тоа е моје. Еј, само коски, гле. Хајде бе, темено, готово ли е? Ајде тук ми се врти како прдеш гаки. Хајде бе, разболичка го малко ова жаров. Хајде, готово ли е кравајчето или не е готово? Само што го ставим, стрпи се малку. Абе, гладен сум. Ха, свату.
Ти разбудих, на? Или сон не те фаќа? Знаеш како е, стади луѓе, па така малко го разбричкаме ова огинов за да се стоплиме. Право да ви кажам, јас се прејадов и сега тешко ми е. Ако убаво што сте го запалили огнот и мене ми студи, рацете и нозете ми изземна. Сваке, што има во котлето, а? Бакар... Вода! Вода, ке перам. Е, чекай малку. Да ја распретам жарта. Ти изгасне огнот. А, и кошулата ми е за перење. Полна е со болви. Што ќе правиме сега? Гладна сум, а брашно не ни остана. И останавме гладни. Што дочекаме Зонка да јаде? Ајде молчи, јади тука. Добро и тие што ги дочувавме тука. Добро ми текна, дека ги има. Ја ти се скријам и за после, да знаеш. Ти ми се најде. Како не се погоди, Зонка? Верка, иде некој, Крисе! Крисе! Аха! Ето ги! Удри, сестро, удри посилно, козите цела туршија ќе ни ја изедат. Полека, полека. Удри, удри посилно колку што можеш. Мате, бабе, зелки ќе крадете, а? Удри, брате, не жали. Кач, кач, циц, пустиње. Не ви е срам од кај сват срезо да крадете. Удри посилно, удри, нека им текне пак, нека дојдат да крадат. Е, сега куските ќе ги наместам. Доста, Абе, ме прекваш што там уѓе. Оле, море мавање свато. Абе, кога муди, ме прекаши. Ба, што мислиш ти дека не познат дека сме јас и ти? Молчи, Стрезо, молчи. Сите плешки ме болат. Доста ти овкаш. Мене ме боли. Леле, мајко мила, што не стаја. Лов, господи. Леле, тебе ли кога видам како те маа стаата, тебе те ме тепа, мене ме болеше. Леле, колку ми е жал што те болеше толку. О, леле. Леле, Стрезо. Леле, Тебе ли како маваше свато? Држи, стави малку зелкава. Стави ми малку овде. Овде. Не гледам, кај си му дахте? Чекай. Оди сам, нутре, лене. Ама скини мне, бре, цела скини едно пач. Бате, бате, го најде лекот на маката моја. Бате. Брате, ти што беше поумен, беше кај сестра. И што дозна? Што стори? Ништо. А мене што ме чиниш за побудала, бев,
И оди да прашаш да видиш што сторив и што дознав. Снајче, локумче сакаш? Едно. Така, рече, достав го тука. Ова локумче може? Ова? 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 Ајде. Полека. Слушке, водичка, ако сакаш? Малко, од свекорот. Ајде, локумче пак. Ај сега пак, локумче. Ај сега малко водичка. Ај, така, ајде. Така, полека, полека. Ај, уж малце сега. Ајде, локумче пак.